Господине Борел, добре дојдовте во Република Северна Македонија. На почетокот еден македонски адет во режија на нашата шефица на кабинет. Повелете, шефице. Господине Борел, повелете македонско сладко. Macedonian sweetie. Северно македонски. North Macedonian sweetie. Благодарам, благодарам. Very good sanction for Russia. А многу добри санкции за Русија. Се трудиме, господине Борел. Very good politics. Многу добри политики. Се трудиме, господине Борел. Се трудиме. Шефе, овој како што тудер гарант ки не даде датум за преговори. И мене така ми се чини, шефица. You are very nice person. Вие сте многу фина личност. Фала многу, фала многу. I want to give you a date for European Union. А сакам да ви дадам датум за Европска Унија. Прекрасно! Служеш ли ти ова? Шефе. Значи, европјаниве сака да ни дадат датум. Шефе, по тоа како шо пуде да цврсто гарант ке добиеме датум. И мене верувай, така ми се верувай. Чини. But, но... Немојте, господине Борел, сега со тоа нове, молам, немојте. Не, чекай, чекай, чекай. Вика што, вика што? Не, не му преведувај, продужи далје шо вика Здравко Чович. But, your address for European Union is Bulgaria. Но вашата адреса за Европска Унија е преку Бугарија. So, I can get you a date. Затоа не можам да ви дадам датум. Джабе ме тепа стокава. Не му преведувај. Абе, ја сладко му да беше така, бе, отров ке му стае, бе, леле, бе, леле. Не му преведувај. Date, nothing, but I can give you a hope. Од датумот ништо, но можам да ви дадам надеж. Која надеж, бе, господине Борел, бе? Абе, ова Срби и Руси, бе, ке не земат под своја, бе, немој така, бе, господине, не му преведувај, остава, бе, не. June, nothing, December, maybe. Од јуни ништо, може би декември. Столку една ми прокопсана ракава, а ти си суши. Не му преведуј, не му ходи. Се, ќе го викнеме на руче. We will go to lunch. I love Macedonian kitchen. Многу, ја сакам македонската кујна. За руче, прв грклон да ти застане, бе. Раката ти си суши. Не му преведуј, не. Може да одиме. Shall we go? Yes, we go to lunch. In that way? In government. Добар ден. По средбата Борел Ковачевски, премиерот дојде во болницата Букурешт. Му беше направен детален преглед и ренген снимка. Беше утврдено дека има фрактура на левото рамо, имаше доста модрици во предалот на грбот, имаше пукнатина на две ребра. Од медицинскиот наод се покажа дека всушност е одмавањето од страна на европејецот. А исто така денеска во болницата Букуреш дојде и председателот Пендаровски. Тој поминал полесно, имаше само исчашено рамо. Како и да е, по сите преземени мерки, нашиот персонал смета дека македонскиот врв за многу кратко време ќе биде спремен за нови мавања. Ви благодарам на интересот и пријатно.